Французите продолжија со комплетирање на електричната понуда. Како што беше најавено пред две години, таа е дополнета и со Peugeot 408. Привлечниот купе кросовер со својот елегантен изглед и динамичната силуета од сега ќе биде и еколошки за возење. Со нулта емисија ќе може да помине 453 километри со едно полнење на батериите. И возбудлив, секако, бидејќи електромоторот од 210 конски сили ќе му овозможи перформанси за почит. На возачот му стојат на располагање уште два режими на возење, во кои електромоторот испорачува максимални 170, односно 190 конски сили. Peugeot 408 не треба посебно да се представува, барем не дизајнерски. Поставен на врвот од сегментот, тој со своето држење, мускулестите линии и софистицираноста на дизајнот до најфини детали, засени многу поскапи и поголеми модели. Во внатрешната се среќава iCockpit, обкружувањето со 10-инчен екран за инструментите и исто толкав за мултимедискиот систем. Полнењето на батериите од 20 до 80% капацитет трае околу 30 минути, а користењето на возилото е значително поедноставено со интегрираниот планер на патувањата. За да ја пресмета и предложи идеалната рута, системот зема во предвид повеќе фактори, од должината и видот на патот до достапните станици за полнење. И за овој модел, Peugeot преку својата Allure Care програма дава гаранција од 8 години или 160.000 километри. Цената во Франција е поставена на 42.470 евра.